Не е точно дека Министерството за внатрешни работи не презело никакви мерки во врска со случувањата во клиниката за онкологија. Одговори првиот човек на МВР Оливер Спасовски по прашање на пратеникот на ВМРО ДПМН Драган Ковачки. Спасовски на денешната седница на анкетната комисија кажа и дека Министерството започнале да ја следат работата на онкологија уште пред повеќе од 10 години, од кога имало индиции за злоупотреба на цитостатици на лекови. Министерството за внатрешни работи првпат реагира на 31.5.2012 година на основа на оперативни сознанија кои што ги има и поднесува кривична пријава против директорот на онкологија во тоа време од страна на одел за спречување на сериозен и организиран криминал до основното јавно обвинителство за спречување на организиран и сериозен криминал со индиции на злоупотреба на набавка на цитостатици на лекови. Од моментот на поднесувањето на пријавата до денеска не е преземено ниту едно истражно действие од страна на јавното обвинителство. Претходно екс-министерот за здравство Беким Сали, кој беше прв сведок на сослушувањето, рече дека не знаел дека во клиниката постоел катов систем и додаде дека за сослушувањата во онкологија дознал преку медиумите. Го повикав доктор Нино Васев, менаџер на клиниката, односно директор на клиниката, да обезбеди остварлив план и визија за надминување на овие предизвици. Но, за жал, моето барање беше исполнето со молчење. Последователно, од доктор Нино Васев побарав да се поднесе оставка, која што беше реализирана и истиот ден беше именувана доктор Виолета Клисарова, новата директорка Клисарова. Мислам дека е недоброто решение кое што сум го дал на здравствениот систем. Инако јавното обвинителство на крајот на минатиот месец поднесе обвинение за проневена против медицинската сестра од клиниката за онкологија која крадела цитостатици. Таа досега не е достапна за органите на прогонот.